За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите телешко печење полнето со спанаќ. На ситната страна од рендето во длабок сад ја рендаме кората од лимон. Потоа лимонот го сечеме на половина. Го цедиме во цедалка. Мајчината душичка пак ја рониме со раце и ја додаваме во длабокиот сад. Во садот го додаваме и лимоновиот сок. Во садот додаваме маслиново масло. Телешкото месо го ставаме во садот. Месото го превртуваме. Го оставаме да отстои два дена во маринада. Кромидот ситно го сечкаме. Во тенџере на оган го ставаме путерот да се растопи. На растопениот путер го ставаме исечканиот кромид да се пржи. Претходно исчистениот и измиен спанаќ ситно го сечкаме. Исечканиот спанаќ го додаваме во тенџерето на оган. Сланината ја сечкаме на коцки. Исечканата сланина ја додаваме во тенџерето. Промешуваме. Во друго тенџере на оган налеваме 300 милилитри вода. Додаваме од белото вино. Потоа во тенџерето ја додаваме коцката да се вари супа. Тенџерето со испржениот фил од спанаќ пак го тргаме од оган. Филот го претураме во длабок сад. Во садот ги додаваме левните трошки. Јајцето го кршиме и го додаваме во садот. Промешуваме. Потоа го вадиме месото од садот со маринадата и го ставаме на даската за сечење. Месото го засекуваме на повеќе места за да добиеме рамна површина за ролување. Врз месото го нанесуваме филот од спанаќ. Виткаме ролат. Ролатот го зацврстуваме со готварски конец. Потоа ролатот го ставаме во тава за печење. Го преливаме со маринадата во која стоеше месото. Потоа ролатот го преливаме и со супа. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 90 минути на температура од 200 степени. По час и половина ја вадиме тавата од рерна. Ролатот го ставаме на даската за сечење. Го отстрануваме готварскиот конец. Ролатот го сечеме на тенки коси парчиња. Парчињата ролат скалесто ги редиме од едната страна на чинијата за сервирање. На другата страна на чинијата ги сервираме главичките претходно обарен прокелј. Претходно сварените моркови со алатка ги сечкаме на кругови. И парчињата морков ги нанесуваме на чинијата за сервирање. На чинијата ги сервираме преостанатите главички прокелј. Со лажица, парчињата ролат и зеленчук ги преливаме со сосот од тавата. Телешкото печење полнето со спанаќ го украсуваме со гранче копар. Добар апетит!